Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев приреди прием за членовите на Планинарскиот спортски клуб Осогово, чија петчлена експедиција минатата недела се искачи на Голем Арарат, највисокиот врв во Република Турција. На средбата тој им честиташе и им додели благодарница на храбрите планинари, кои и покрај специфичните и ограничени можности поради пандемијата од ковид-19, успешно ја реализираа акцијата за која се подготвуваа подолг период. И навистина тоа е еден од поголемите успеси на спортистите што го имаат постигнато од општина Кочани и ја користам оваа прилика уште еднаш да испратам голема честичка и голема благодарност за големиот успех што тие го имаат постигнато. Искачувањето на врвот висок 5137 метри е еден од најголемите успеси што оваа година го имаат постигнато спортистите од нашата општина. Ние сме единствена експедиција од Македонија во овој период, во оваа 2020 година, која што има организирано таква експедиција надвор од државата. Мислам за во источниот крај првпат некое планинарско друштво врши качување на оваа планина, на Арарат, која не е баш толку лесно достапна. Го почнавме искачувањето од 2200 метри, првиот камп на 3200 метри, спиење, аклиматизација, неколку дена, вториот камп на 4200 метри и во последниот ден, во 2 саатот наутро, кренавме спрема врвот и стигнавме таму пред 8 часот сабајлето, на врвот на Арарат на 5137 метри. Па беше напорно, се разбира, нивото на кислород е 11 проценти на таа висина и изискува многу енергија, и споро е движењето, споро е дишењето. Временските услови, значи имавме силен ветар до врвот, инаку беа во ред беа временските услови, значи немавме некои бури и такви работи, меѓутоа само силниот ветар има. Кочанските планинари истакнаа дека поради состојбата со коронавирусот и отежнатото патување во странство не можат да ги реализираат планираните искачувања на други врвови. Сепак, за почетокот на септември најавија освојување на езерски врв на планината Проклетие, што се наоѓа на границата меѓу Албанија и Црна Гора. Планинарите нагласија дека во моментот немаат канцеларија или простор во кој би ги планирале следните активности, поради што изразија надеж дека општината ќе им излезе пресрет да добијат соодветна просторија во која ќе можат да ги одржуваат работните средби и договарањата за новите експедиции.